Случајот Талир 2, поврзан со Никола Груевски и криминално стекнатото седиште на ВМРО ОКГ, може да се врати повторно со одлука на надлежниот апелационен суд. Скопска апелација треба да донесе одлука да се преиначи првостепената ослободителна пресуда за Никола Груевски. Апелација има само неколку дена да одлучи, до 31 август, и затоа треба веднаш да постапи по жалбите на обвинителството. Партизираното судство под контрола на Мицковски го ослободи Никола Груевски со првостепена одлука и беше одбиена конфискацијата на седиштето на ВМРО ОКГ. Претходно, предметот Талир 2 беше одземен од поранешниот обвинител како класичен пример на политичко влијание врз текот на истрагите. Власта го смени јавниот обвинител. Постави обвинителка од тефтерчето на Сашо Мијалков, позната од бомбите. Менуваше и назначуваше судии блиски до власта и до Мицковски. Мицковски јавно им делеше задачи на обвинителите и судиите од собраниска говорница, преку телевизија и преку телефон. Резултатот од таквото партизирано правосудство е ослободителна пресуда на менторот на Мицковски, Никола Груевски, и спас на криминално стекнатиот имот на ВМРО. Мицковски го спаси Груевски, сѐ уште не распишува ниту потерница по него. Сега, Апелацискиот суд има шанса да ја поправи грешката и да создаде нова шанса за правда. Судството мора да им служи на граѓаните, а не за спас на криминалот на власта.